Група македонски пчелари ја посетија Романија со цел да се запознаат со искуствата на тамошните пчелари, за кои велат дека применуваат попрофесионални и нови методи во оваа област. Се дискутирало и за нова храна со која би требало да се пристапи кон проблемот со ноземозата, која ги коси пчелните семејства. Многу е присутна ноземозата во нашите региони, а на некој начин ова може би ќе представува нешто ново, нешто добра придобивка, како што тоа ни го посочи професорот Попеску во Романија. Некаде до 50% од зимската залиха може да му се извади медот од плодиштето и да се надополни со оваа храна. Со тоа што значи пчелно семејство првенствено ќе троши оваа храна, полесна му е, значи. Пчеларите велат дека дополнителен проблем за пчелите е и сушата. Многу страдаме ние од сушата. Суша ваќа е сега, ако што гледате, од овој месец суша ваќа. Тешко се може пособарат за да преживеат. Ако се ава водичка шо падна од ноќески, малце по-добра е. Имаме тука некоја треба, се вика сусерка, малко одне може да живнеат. И користењето на несоодветни препарати за заштита на растенијата може штетно да се одрази на пчелните семејства. Европската комисија веќе даде зелено светло за 2-годишна забрана за користење на пестицидите, кои беа посочени како главни виновници за масовното изумирање на пчелите. Се употребуваат разни отрови, разни препарати. Мислам дека треба да се барат начини, веројатно има некои препарати кои не се, значи, толку штетни, може би се и поскапи, меѓутоа сепак се многу покорисни. Пчелите имаат удел од 80% во запрашувањето на растенијата, покрај другите инсекти, и се витални за глобалното производство на храна.